Насловот дефинитивно е метафора, одглас, затоа што околу нас лебдат постојано некои гласови кои што тивко можеби одекнуваат, се слуша некое ехо кое што ние не сме го забележале. Она што како поет сум успеала да го фатам од животите, не само од мојот, и од животите на другите, станало песна и станало одглас на нечуеното, кое што оној што ќе го прочита, можеби и ќе го слушне некаде во својата подсвест. Така, не е претенциозен насловот, само е едно поетско размислување. Велите дека сте поет на мигот, кој честопати ја загатнува исконската поврзаност со природата, меѓутоа во неколку наврати и во вашите претходни стихозбирки говорите за тој дијалог на животот и на смртта. Вистина дека онтолошките теми се многу присутни во моите последни две-три стихозбирки и има некој природен континуитет на темите. Мислам дека дури и несвесно секој поет или секој човек што пишува се интересира и се обидува, пишувајќи, да ги и за себе разјасни одредени теми кои што го интригираат. Вистина е дека овие теми како поими се среќаваат честопати, но дури и кога зборувам за смртта, таа е некогаш само подложка, некој пропратен поим кој што како амбиент треба да ја збогати песната, а не како темел на она што јас сум сакала како поет да го пренесам, да стигне до читателот или едноставно да биде мотив за размислување, за некој подлабока интроспекција.